Временските услови оваа година се доста поволни. Мислам дека квалитетот на грозјето ќе биде на врвно ниво, барем на сортите кои што ги имаме и кои што се најмногу застапени, тоа е Вранецот и Смедеревката. Да не зборувам за високосортните сорти на грозје, поради тоа што тие се современ квалитет, чак шо више и од кај што потекнуваат Шардонето и Ризлингот и било шо, ние сме далеко по-квалитетни од нив, но е жална состојбата што винарските кучи ги запоставија овие сорти на грозје, поради тоа што никој не сака да разговара, да седне, да се формира цена која што одговара на соодветните сорти, кои што се доста врвни и доста квалитетни. Се прават спекулации од страна на винарските кучи. Овие спекулации, јас им кажав многу одамна, разговарав со министерот на оваа тема, дека тоа ќе им се врати како бумеранг, дека еден ден ќе ги барате и ќе ги нема. Истите сорти се крчат, мислам дека и доста се намалуваат и сега трчат едни со други од место на место, барат да најдат Шардоне, да најдат Ризлинг, да најдат Каберне, па и моментално најбараната темјаника, која што во последно време се застапува и е најценета моментално како сорта, винска сорта, која што е со изразит мирис и вкус. Цените, како што рече и предходен ваш колега, дека се 10 години на исто ниво. Сметам дека разбирањето со винарските кучи не наидовме на тоа поради разголемување на цените, поради тоа што нивна одбрана секогаш е пазарот на големо, тоест наливното вино кое што на светскиот пазар паѓа и тешко се наоѓаат крај со крај. Се плачат на залихи, мислам на понуди на вино од Шпанија, Чиле, Аргентина, така да вика европскиот пазар е поплавен. Како што спомна министерот предходно, треба да повеќе се ангажираме да одеме на фаширено вино, да имаме подобар квалитет, така да мислам на тој начин би ја зголемиле конкуренцијата и цената на самото грозје, но малку се шкрти винариите, тешко дават пари.